да знаете дека има лек за вашето дете, а се уште да не го прима лекот, значи стварно е, секој ден е борба. Стварно е тешко да се живее, меѓутоа еве овие денови многу тешко, бидејќи мојот син, значи треба да го добие лекот трикафта, меѓутоа еве се уште не сме викнати за примање на лекот трикафта. Вака го започнавме разговорот со Ирена, мајка на Димитар, студент со цистична фиброза. Додека го чекаат лекот трикафта, веќе како пациенти со цистична фиброза се соочиле со втор проблем, а тоа е лекот креон, кој веќе година дена пациентите се обидувале да го најдат, но никако да го пронајдат по аптеките. А велат е клучен во борбата за живот покрај трикафта. Значи креонот за нив исто така живот значи, затоа што креонот е една од основните терапии на сите пациенти. Значи година дена некако ние кубуревме, немаше, трчи по една тека, трчи по друга, земи овде едно, овде две, меѓутоа ева овој месец значи нема никаде стана дефицитарен. Сега што е проблемот искрено не знам. Значи по сите аптеки каде што и во таа матичната каде што го земаме лекот нема. И мислам дека не можат овие пациенти без креон да живеат. Зошто го нема креонот, прашавме во Министерство за здравство, од каде ни одговорија дека ќе стигнува во ограничени количини од месец за месец. Станува збор за лек од биолошко потекло, кој е во ограничено производство на светско ниво. Увезените количини се ограничени заради недостаток на активна компонента. И додека бараат чаре за еден лек креон, другиот трикафта и понатаму е недостижен за сите. Без трикафта на факултет, искрено, тешко, затоа што кога е нели син ми болен, кога треба да прима венска терапија или доди на контроли, значи треба да изгуби многу од материјалот и некогаш има разбирање, некогаш не, нормално. Така да, тешко се надевам дека со лекот не би биле тие чисти негови, да речам, хронични заболувања. Тешко е стварно да се живе, затоа што и многу кошта сето тоа, некои значи, лекови и витамини не одат на позитивната листа, значи треба да земат и хиперкалорична храна. Зошто се досни со лекот трикафта? Од Министерство за здравство велат дека тендерот е во тек. Во моментов 32 пациенти примаат трикафта. Тендерската постапка за набавка на лекот е во тек и се надеваме дека до крајот на месец април сите пациенти што имаат индикација и се на 12 години ќе ја добијат терапијата. Додека се чека, Ирена вели, неподносливо е да се биде реден број за лек. Незиниот син, Димитар, избрал музичка академија со надеж дека ќе стане диригент, но паралелно со тоа се надева и на лекот трикафта, но и борба за пронаоѓање на лекот креон. Мојот син избра да студира музичка академија. Меѓутоа, неговата животна желба е да стане диригент. Се надевам еден познат диригент од Македонија и дете со цистична фиброза. А кога се запишуваше на факултетот, тогаш немаше одсек за диригент. Се надевам дека оваа година, од септември, факултетот за музичка уметност ќе отвори таков смир за мојот син и се надевам дека ќе успее да влезе во некоја класа на некој професор. Паралелно со тоа, надеште дека ќе го добие и трикафта. Нормално, нормално.